Од денес започнаа описите во средните училишта. Според конкурсите во нашата општина, во четирите средни општински училишта има вкупно 976 слободни места. Училишта се подготвени за приемни учениците. Значи, пријавувањето и запишувањето на учениците се врши во два описни рока, и тоа јунски и августовски, со две пријавувања во јунскиот и едно пријавување во августовскиот рок. Првото пријавување и запишување на учениците во јунскиот описен рок се врши на 28 и 29, т.е. денес и утре, а резултатите од запишувањето и слободните места ќе се објават на 30 јуни 2017 година по 12 часот.